Двете принцези снегулки. Ања и Ина беа најдобри другарки. Уште од првиот ден во градинка станаа неразделни. Секогаш играа заедно, се смееја и ги делеа своите играчки. Нивните родители често знаеа да се пошегуваат. Другарство на прв поглед. Сега и двете се првачиња. Едно декемвриско утро, нивната наставничка им соопшти прекрасна вест. Ќе подготвуваме новогодишна претстава, која ќе се вика Принцезата Снегулка. Авантура за принцезата Снегулка која носела снежна магија во шумата. Ах, колку беа радосни двете другарки. Двете сакаа принцези и двете ја сакаа зимата. Кој сака да биде принцезата Снегулка? Праша наставничката. Ина и Ања двете кренаа рака. Јас, рекоа истовремено и се погледнаа. Но не сакаа да се натпреваруваат една со друга. Нивното другарство им беше најважно. Нивните разиграни очи како да зборуваа на таен јазик. Наставничке, мислам дека Ина треба да биде принцезата Снегулка. Таа многу убаво пее, рече Ања. Не, наставничке, јас мислам дека Ања треба да биде принцезата затоа што танцува прекрасно, одлучна беше Ина. Ина толку многу ја сакаше својата другарка, што не сакаше да биде тажна. Ања пак беше подготвена да се откаже за Ина. Нивната наставничка се насмевна и ги погледна со многу нежност и љубов, па рече: Вие, девојчиња, имате толку големи срца. Вашето другарство и добрина се навистина посебни. Затоа имам една идеја. Се надевам ќе ви се допадне. Кога дојде денот на претставата, неколку дена пред Нова година, публиката што беше собрана во големата училишна сала со нетрпение ги очекуваше малите глумци. Но никој не знаеше дека во претставата ќе има две зимски принцези. Да, добро слушнавте. Две зимски принцези снегулки. Едната црвенокоса со кадрици и зелени очи, која преку песна ја ширеше својата новогодишна магија, а другата со долга кафеава коса и маслинести очи. Со танцување внесе радост во очите на сите. Двете заедно, со помош на својата снежна магија, ги развеселија сите џуџиња и животни во волшебната шума, но и публиката, што силно им ракоплескаше. А претставата, па нормално, имаше огромен успех. Сите весело им довикуваа: „Браво, браво, принцези!“ Двете најдобри другарки се радуваа на сцената, делејќи ја радоста и среќата со своите другарчиња и наставничката. Направија новогодишна претстава за која долго се зборуваше. А најдобрите другарки, Ања и Ина, научија дека најубаво е кога ја делиш среќата со тие што ги сакаш.